Позади мене е западна трибина. Тоа е местото каде што настани се организира за прв пат 1987 година навијачката група Комити. Тоа се случи на еден натпревар против мојот иден клуб Црвена Звезда. И од тогаш, од таа утакмица, до ден денес навијачката група Комити представува секако 12 играчи големо засилување за фудбалскиот клуб Вардар. Навијачката група Комити, формирана 87-ма во... мислам дека почеток на јуни. Презентирање на утакмица со Звезда. Предходно пред тоа, значи предходни неколку години, 2-3-4 можда, значи имаше организирано, значи одење на стадион како групи. Значи од да речеме скопските населби имаше Red Black Army, нели, Црвена армија, Фронт и повеќе други, Писела Ода, Драчево и така натаму, кои што доаѓаа со застави. Значи имаше и предходно. Доаѓаа со застави кои што ги истакнува на западна трибина. Али не беа обединет. Едноставно се дојде во разговори со многу луѓе и со многу луѓе кои што идели на тој стадион, се дојде до тоа дека треба да се формира една навијачка група на Вардар, али која што ќе има еден национален македонски предзнак. И затоа врз основа на тој се дојде до името Комити. Значи Комити биле тие кои што се бореле против турците за ослободување на Македонија и така натаму и така натаму, и затоа се дојде до тоа име. Учествувале многу луѓе во формирањето на Комити, сите тие што доаѓале тај предходна година што иделе на стадион, сите учествувале во тоа. И така почна. Тренерот на Вардар, Антон Дончевски, во времето на таа шампионска генерација, како мотивација на своите фудбалери, во сообликувалната ги носеше портретите на водачите од Илинденското востание. Никола Карев, Пито Гули, Гоце Делчев и тоа. Ги нареди и на фудбалетите треба да бидете борбени како Пито Гули, умни како Гоце Делчев и тоа, за да успеете. И тоа имаше така однос према историјата и мислам дека еден од нај заслужите за раѓањето на таа навивачка група Комити. Една година по освојувањето на титулата повторно стигнавме до полуфиналето на Купот на Југославија. Овој пат на патот до финалето се испречи Белградска Црвена Звезда. А Звезда, токму како и останатите клубови од големата четворка, секогаш посебно не мотивираше. Само три месеци откако Илија Најдовски и јас токму со Црвено-белите го освоивме Купот на Европските шампиони, Вардар во првото коло на последното првенство на Југославија во Скопје пред препон стадион ја шокираше и ја порази големата Звезда. Едноставно, такви мечеви те тераат да бидеш, како да кажам, навијач, да бидеш на Вардар, да го сакаш клубот уште повеќе. Значи, и нормално највише сме сакале да ги победиме Вардар, да ги победиме Звезда, Партизан, Хајдук и Динамо, највише сме сакале да ги победиме, највише сме се радувале. Кога сме изгубеле од нив у гости, не ни било толку тешко затоа што сме сметрале дека се подобри од нас. Значи таа Југословенска лига била една од можда подобрите квалитетни лиги кои биле у тоа време у Европа. У тоа време можда Германија беше светски прва, седма, четврта, можда германската лига Бундеслига која играв јас беше многу поквалитетна. Шпанската лига тога не беше актуелна, швајцарската не беше актуелна, француската не беше и холандската својаска беше. Можда тие 3-4 држави биле појаки во однос на Југославија. Југославија сефарно беше и на светско првенство, и на европско стално и докажена ко Југославија и ко репрезентација и ко држава. По распад на Југославија, Вардар веќе беше најмалку за три скалила подобро од сите екипи. Вардар во после распаѓањето на Југославија, значи остана со тимот кој го имаше, а беше конкурентен во бивша Југославија. Значи тука осетува од Боби Бабунски, од Марковски, од доаѓа Саша Чирич, доаѓа Шачири, доаѓа Петар Милошевски, доаѓаат уште многу плејада играчи кои гигеци, не знам уште сега да некого не испуштам, не сум многу у тој момент не бев упатен. Меѓутоа, што туку формирана македонската лига и едноставно они беа доминантни, значи многу, значи 3 4 5 6 7 0 победува и нормално дека беа
ван конкуренција. Во првата сезона, од осамостојувањето, Вардар ја зема во преградка двојната круна. Под водство на тренерот Џоко Хаджиевски, остварен е импресивен првенствен биланс од 27 победи, 7 нерешени надпревари и ниту еден пораз. Тоа беше повеќе од доволно за шампионската титула, додека купот беше освоен со минималната победа против Пелистер. Еден од надпреварите што по раздужувањето е финалето на Македонскиот фудбалски куп 1993 година, мислам 23 мај беше, Вардар Пелистер. Тогаш се уште мирисаше негословенскиот фудбал, на атмосфера, на квалитет. И Пелистер и Вардар претходно беа во првата југословенска фудбалска лига. Тој е натпревар со сите нишани на вистински дерби, по атмосфера, по квалитет, дури со голот на Савов, мислам, во 86-та минута, сосем при крајот, победи Вардар. Едноставно се формира ривалитет измеѓу Вардар и Пелистер, измеѓу Скопје и Битола, измеѓу навијачите. Тогаш се створи тој као ривалитет измеѓу Вардар и Пелистер, навијачки повеќе него фудбалски, Вардар беше секогаш подобар од Пелистер. Али се створи навијачки, имаш инциденти и тука и тамо, влагање у терен, прекинување у такмица, тепачки, песни инспирирани специјално за нив. Значи, имаше повеќе, кои што и ден денес ги пееме тие песни за Битола, за Пелистер, за Шкембари. Шкембари се навијачите на Пелистер, кои што и ден денес ги пееме истите тие песни. Ние успеавме да се и да се позиционираме и да се организираме така да наредниот период кој што дојде како еден доста тежок период не само за Вардар во Македонија, туку и за сите клубови кои остана при распадот на Југославија во своите републики, еден доста тежок период на прилагодување на едни новонастанати услови и промена не само на амбиентот, не само на просторот на кој што се играше, туку и промена на еден систем, стопански систем, така да преидовме нели од социализам во капитализам. Со Драган работевме први 2,5 години, јас дојдов месец-два пред него во Вардар. Значи, јас бев назначен 90 декември, 91 март, некаде април, Драган дојде како директор во Вардар и ние практично заедно почнавме да го градиме тој нов Вардар. 2,5 години, додека бе во ЦСКА имавме супер комуникација, па се врати повторно во Вардар. И цел тој период, можам да кажам дека функциониравме многу добро, че никогаш немало проблеми меѓу нас, бевме врзани фамилиарно. Драган беше стварно модерен директор на клуб. Направи огромен број на комуникации меѓународни. Знаеше да набави средства во клубот. И следната година заслужен е освен шампионскиот пехар, за да во сезоната 1994-95 Вардар повторно во своите раци имаше двојната круна. Повторно ја освои на доминантен начин и повторно не знаеше што е пораз. Многумина од оваа сезона го паметати на преворот против Бордо во купот на УЕФА. Претрпевме пораз дома, но во гости поведовме. Меѓутоа изравни славниот Лиза Разу од белата точка. А нам за утеха ни остана дека не победи тимот кој подоцна заигра во финалниот двомеч на ова надпреварување. Значи, анализирајќи го пред се менталитетот наши сето, тој знајќи дека играчите кои што беа супериорни, дека после 10-20 минути, откако ќе дадат 1-2 гола, веројатно ќе се задоволат и нема да го пружат својот максимум. Искочивме со предлог пред управниот одбор, имаше малку полемика околу тоа, дека премијата која што беше определена важи до 3 гола разлика за Вардар, а над 3 гола разлика секој гол посебно се премира. Беше малку зачудувачки, малку беа и запрепастени членовите на управата која го добија тој предлог, меѓутоа после мала дискусија и анализа сфатија дека основната цел беше која што беше поставена, а тоа е да Вардар биде што поспремен за меѓународни надпревари, на тој начин ќе биде полесно остварена. По две сушни и разочарувачки сезони во 1998 година, црвено-црните го заслужија трофејот во купот, кој потоа и го одбранија следната година. Купот беше утеха,
а првенството константна желба. Конечно, по 7-годишната пауза и дојде крај во сезоната 2001-2002. На местото на шеф на стручниот штаб се врати човек од титула Ѓоко Хаджиевски. Потешко отколку првиот пат, Ѓоко го водеше Вардар до шампионската титула и се до последното коло ја бранеше таа позиција од упорната Беласица. Ѓоко Хаджиевски сигурно дека он по мене квалитетен тренер, еден од најквалитетните тренери во Македонија, колега ми е, пријатели сме, има освоено значи во Вардар, не се сеќам 4 или 5 титули, сигурно дека има оставено голем дел, да не кажам, во историјата на Вардар. Па Ѓоко има стварно големо реноме и име во Вардар, затоа што освои 5 титули. Првите 5 титули по самостојањето на Македонија беа со Ѓоко. Се работи за исклучително добар, квалитетен тренер, кој што тоа го докаже и во Вардар, и во репрезентацијата на Македонија, и после тоа и нели во странство. Мислам дека сигурно Ѓоко е еден од најдобрите тренери што ги имал Вардар. Следната сезона, тренерот Хаджиевски со Вардар го одбрани првото место во првенството. Во текот на летото, екипата од него ја наследи Зоран Стратев, кој го поведе Вардар во квалификациите за Лигата на шампионите. Го поведе и доведе најдалеку што некогаш стигнал било кој македонски клуб. Што во тоа време Брасо Вујчич беше помагаш и на Цементарница и на Вардар, меѓутоа во Вардар беше како главен спонзор. Исто така на негова покана дојдов во Вардар. Вардар пред таа година беше шампион со Ѓоко Хаджиевски. Имаше една одлична екипа направено, селектирани одлични фудбалери. Меѓутоа јас со себе понесов и 5 фудбалери од Цементарница, знаејќи ги нивните квалитети и рачунајќи дека со Вардар може да направиме нешто и во европските купови. Во првото коло бевме подобри од Бери Таун од Велс, уследи потоа сензационалната победа над Московска ЦСКА, во второто коло од квалификациите за Лигата на шампионите. ЦСКА во тој момент имаше буџет од 80 милиона евра, Вардар имаше, не знам дали евра или германски марки, а Вардар немаше ни милион. Едноставно ЦСКА имаше многу квалитетни фудбалери тогаш и беше тим за респект. Меѓутоа, ние како клуб и јас како тренер во тој момент, едноставно може би потајно се надевавме дека може да одиграме квалитетно пред се, во најмала рака да не се посрамотиме и во Москва и во Скопје. Одигравме еден доста квалитетен натпревар во Москва и успеавме да победиме со 2-1, така да тоа беше еден од најсензационалните резултати во тој момент во Европа. Да бидам реален, значи првиот натпревар во Москва, ЦСКА беше подобар противник, значи првите 45 минути тотална доминација. Морам да кажам, имавме среќа. Муарем Зекир на голот успеа да фати 4-5 стопостотни шанси да одбрани. Меѓутоа знаете како е фудбалот, кога не користи шанси, имавме напред брзи напаѓачи, постигнавме еден гол, постигнавме уште еден гол. Потоа ЦСКА постигна еден гол и на крај заврши 1-2. Знаејќи дека постигнавме таму два гола, ние рачунавме дека можеме и да поминем. Иако ЦСКА важеше уште за фаворит да помине во наредното коло, меѓутоа во Скопје владееше таква еуфорија да може би најголемиот дел од љубителите на фудбалот рачунаа дека Вардар може да го направи тоа чудо едноставно. Пред се тоа го најмногу веруваа комитите на навивачите на Вардар, кои цело претладно до натпреварот со ЦСКА, до почетокот на натпреварот во вечерните часови, едноставно го окупираа Скопје со транспаренти навивачки, со песни. Сум играли за репрезентација на Македонија, сум играли и во странство многу натпревари, меѓутоа атмосферата на Вардар е нешто феноменално. Никаде до сега во фудбал не сум почувствувал таква атмосфера, затоа што тоа што се случи на тие два натпревари со ЦСКА и со Спарта Прага во Скопје беше нешто невидено. Влеговме во тој натпревар да играме фудбал. Немаше да биде трагедија ако изгубевме, немаше да биде трагедија ако испаднеме од ЦСКА Москва, меѓутоа ете, фудбалерите беа свесни дека може да направат еден голем успех за клубот и за македонскиот фудбал, како и за самите себе, затоа што имаше и безброј менаџери на тој натпревар, едноставно
ги пратеа нашите фудбалери, кои потоа голем дел од нив отидоа да играат и направија меѓународна кариера. Така да фудбалерите на тој натпревар го дадоа максимумот, го оставија срцето на терен, што се вика, така да успеавме да направиме резултат со кој поминавме на следното коло и тоа беше стварно еден голем резултат за фудбалскиот клуб Вардар и за фудбалска Македонија. Ги исфрлихме ЦСКА Москва, стварно тоа беше еден исклучителен резултат за Вардар, кој што е мал клуб за европски рамки, да исфрли еден великан, да кажам, руски великан, кој што во тие моменти имаше стварно многу поголем буџет од Вардар. Во Лигата на шампионите Вардар го делеше двомечот против Спарта од Прага. Колку може да одлучува и да важи, и да биде важен еден гол, осетивме со генерацијата 2003-та, кога буквално бевме на чекор до пласирање, до остварување на пласман во групата на Лига на шампиони. Страшна била атмосфера. Прие утакмице дан смо направили караван со автомобилима. Бевме до хотелот на играчите на Спарта Прага, им свиревме до 4 сату ноќ. Првиот натпревар се играше во Скопје, загубивме со 3:2, спрема мене нечесно, затоа што примивме еден неспортски гол, додека нашата одбрана, односно голбанот Зекир Гоместе, се живи од зите, еден од фудбалерите, мислам дека тоа беше Глушчевич, Црногорецот, додека се местеше зидот, шутна топката на празен гол и едноставно судијата го призна тој гол. Одигравме одличен натпревар, стадионот беше преполн исто и со Спарта Прага, така да нашите фудбалери исто така го дадоа максимумот, меѓутоа натпреварот заврши 3:2 за Спарта Прага и мислевме во тој момент дека мали ни се шансите на реваншот, затоа што Спарта Прага исто така имаше мощна квалитетна екипа. Таму одигравме феноменален натпревар, заврши 2-2, меѓутоа игравме стварно добро. Два пати водевме на тој натпревар со 1-0 и 2-1. Имавме шанси за 3-1, кој резултат ќе не носеше во групната фаза на Лигата на шампионите. Имавме бугарски центарфор, Марио Петков беше центарфор на Варда. Имаше шанса, буквално беше сам пред гол, 90 плюс тој продолжеток 2-3 минути кога се игра. Мислам беше сам пред гол и промаши. Тоа е едноставно несречно испаднавме на Спарта Прага, можам да кажам после се, затоа што одигравме доста квалитетно на двата натпревари. По таквата успешна сезона Вардар како да реши да земе пауза. Дури 8 години му треба да повторно во 2007 година го прегрне трофеот во купот, а дури 9 се чекаше на титулата шампион. Кога конечно во 2012 година покаже дека е најдобро во Македонија, не престана тоа да го чини, па така бевме шампиони и во 1913, 15, 16 и оваа 2017 година. За себе имавме нов обид за влез во Лигата на шампионите и елиминација без пораз од кипарскиот Апоел, а во нашите витрини двапати се најде и суперкупот на Македонија. Вардар некако го да не може без тешки времења, но сепак на крај секогаш наоѓа начин тоа да го преброди и на крај секогаш да излезе како победник. Вардар е денес свој на своето. Академија, тренинг камп и се она со што не можеа да се пофалат поранешните генерации, се немал гарант за добрата иднина на Вардар. Пред 3-4 години, мислам, се случи сега овој спонзор Самсоненко, стран инвеститор, кој дојде во Вардар, направи база во хиподром прекрасна, градскиот стадион, помошниот терен со облекувални за школата, што личи за Вардар, веќе Вардар значи нешто не само во Македонија, него и Европа. Сепак се условите европски. Кад преузел клуб, ништо не било и почнали смо од нула. Сад имамо тренинг камп за прво екипо со два терена фудбалски. И имамо многу лепа и добра фудбалска академија за деца до 14 години. Покриваме сви генерации до 14 години, само још да доградимо
инфраструктуру от 14 до 18 и бит ќе затворено со инфраструктурам. Јас сум неизмерно благодарен кон него, тоа е човекот навистина го сака спортот, навистина го сака фудбалот. Сака да е длабоко вмешан буквално во сите сфери, меѓутоа не со негови задолженија како треба понатаму да се постапува, него во една заедничка соработка со сослушување на сите инволвирани страни да се дојде стално до најсоодветни решенија и решенија кои стално ќе му носат на клубот огромен бенефит. Не можеш од сутра да промениш све. Кад преузели екипу, променили скоро цела екипа. И така, полако-полако кристализираме. И сад скоро имамо екипу кој би хтели. Још мало нам фали еден-два играча, за да може да собориме дали. И така, година по година, корак по корак, идеме на појачање. Наша интенција е секогаш оние што имаат желба, кои биле докажани работници, спортски и секако играчки кадар на клубот, да ги вратиме во клубот и да бидат од помош за сите нас. Без разлика у каква смо состојба, од прва година ми свака година ставиме само една цел, да идеме у лигу, во група на Лига на Шампиони. И тако било и 2014-та, и 15-та, и 16-та, и сада поново. Ако не успееме во група на Лига на Шампиони, во тој случај имаме резервна задача у Лига на Европи да се пласираме во група. Ако не може то, значи треба да радимо следеќа година. И така година по година без разлика. Да влеземе во групна фаза на дали Лига Европа или Лига Шампиони, тоа би било, значи, поголем подарок за господин Самсоненко, за нас како клуб и за цела Македонија. Сите кои работеле во Вардар, сите кои биле фудбалери во Вардар, кои поминале низ Вардар, едноставно сакаат да Вардар секогаш биде најдобар. Вардар е нешто што е посебно, Вардар е нешто што е историја, Вардар е нешто што е понос и гордост за Македонија, а и пошироко. Го доживувам Вардар како свој дом и горд сум што 50 години ги поминувам во фудбалскиот клуб Вардар. Растење, развој, сваќање, изградување како личност. Значи, Вардар во моето бити учество 100%. Вардар е нешто препознатливо во спортот, во живеењето, во идентитетот, ај да речам, на македонецот. Многу повеќе порано, отколку сега. Вардар нас, као навијачи, ни представува све. Значи, од мали деца сме идели на тој стадион, значи, од 7 години, сме идели на стадион со знамења, значи за нас представува све. Како што е и слоганот на песната на навијачката химна на Комити. Еден живот, една љубов. Ова беше неверојатна приказна на една фудбалска историја која трае 70 години. Тоа е историјата на ФК Вардар. Но овде приказната не завршува. Таа и понатаму ќе трае. А главен играч и глумец во таа приказна ќе биде повторно ФК Вардар. Среќен роденден.